Вработен во комуналното јавно предпријатие водовод Кочани бил нападнат додека извршувал работни задачи на терен. На 3. октомври 2023 година во 20 часот и 20 минути во полициската станица Кочани ДС 49 години од село Горни Подло Кочанско пријавил дека околу 20 часот на улицата Стаменманов во Кочани додека извршувал службени задачи како раководител на водоводна мрежа во комунално предпријатие бил физички нападнат од едно лице. Се работи на расчистување на случајот, пошто ќе биде поднесен соодветен поднесок.